Следува нашата утринска тема. Од утринава споменавме дека ќе зборуваме за гумите кои што многу често завршуваат за жал на отпад или во депонии, а при тоа се и сериозен загадувач за животната средина. Постои систем во нашата држава од пред веќе како ќе му дојде година и пол-две, бидејќи од 2024 година и за тоа како се регулира или што се случува, што се вие граѓаните треба да знаете кога користите гуми, кога купувате гуми нови, што да правите со старите и така натаму. Ова е една сеопфатна тема која што верувам дека од повеќе аспекти ќе не застегне сите, затоа што споменавме и на самиот старт од емисијата дека веќе има и доста стари возила во нашата земја, а и многу често се случува по семејство да се има 1 до 2 автомобила, што самото по себе повлекува да се имаат гуми кои што некогаш ќе бидат и отпад. Како да се однесуваме со тие, како правилно да ги рециклираме или можеби реупотребиме, дали постои кај нас таков систем кој што ќе се погрижи или ќе им даде совет на граѓаните што понатака да прават. Утрово ќе зборуваме на оваа тема со Борче Кузмановски, кој што ни доаѓа од Гуматек, тоа е Друштвото за управување со отпадни гуми и во моментов најголем колективен постапувач во нашата земја. Борче, добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Темата ни е обширна, темата треба да сподели важни информации утринава за гледачите, бидејќи споменавме, речиси да нема семејство кое што не е нели корисник на автомобил или превозно средство кое што има гуми или има потреба од гуми. Но ајде да го споделиме можеби патот на гумата, така што се случува или каде се треба да заврши она стара гума стари гуми кои што ги имаат голем дел од граѓаните. Така. Најпрво Гуматек е формирана во 2023 и почнува со работа во 2024 кога всушност се лиценцира. Таа лиценца за колективен постапувач ја издава Министерството за животна средина и тоа не е само формалност, тоа е една низа на правила, договори, 5-годишна програма, начин на кој ќе се работи, договор со сите увозници, договор со транспортери, рециклатори, значи еден комплетен затворен систем за што во наредните 5 години ќе работи Гуматек како колективен постапувач. Ние практично и немавме време полека да растеме, моравме на брзина да порастеме. Рапидно пораснавте. Немавме избор, бидејќи досега во Македонија немаше поставен функционален и организиран систем за управување со гуми. И затоа моравме, согласно законската регулатива која стапи во сила од 1 јануар 2024, да се организираме на оваа тема. Тоа што подразбира еве сега законот? Так, законот подразбира дека сите увозници во нашиот случај на нови гуми по завршувањето на примарната дејност на самата гума станува отпад. Самиот увозник има проширена одговорност за материјалот што го пушта во оптек, односно кога ќе стане гумата отпад, има одговорност да се организира, да воспостави систем на собирање и рециклирање за тие гуми. Нормално, нашите увозници не може да го работат тоа бидејќи примарна дејност е трговијата, увозот и така натаму, имаат можност да бидат дел од еден колективен систем, односно колективен постапувач кој во нивно име, за нивна сметка ќе ги исполнува сите овие обврски произлезени од Законот за проширена одговорност на производителот. Еден таков е Гуматек, прв и најголем, и практично ние моравме веднаш да поставиме систем бидејќи не постоеше претходно. Во минатото неорганизирано било и собирањето и рециклирањето, односно немало таква можност. И веројатно оттаму и сликата која што многу од граѓаните има, дека најчесто на депониите, на нивите или некаде кога ќе возиме низ Македонија, можеме да сретнеме стари гуми, мини депонии од гуми. Мини депонии баш од Апсолутно, тоа е една од причините што ние бевме и мотивирани сето тоа да го промениме. Ја мислам дека иако помина релативно малку време, граѓаните мислам дека веќе може да видат разликата, бидејќи за прв пат се инвестираат средства во овој систем за организирано собирање и рециклирање на гуми. Практично самите увозници имаат можност да ја платат на доместок или екотакса во Министерство за животна средина или во државата, или многу подобри услови во колективен постапувач. Нормално сите бираат колективен постапувач, каде што со строго регулирани правила се инвестираат средствата во овој систем. Тоа што е особено важно
и зошто е многу битен колективно постапувач во овој систем. Јас велам често и ова е рабетот на управувањето со отпад, поготово кај гумите. Гумите немаат комерцијална економска вредност и не се од интерес ни за собирачите, ни за рециклаторите. Токму нашата улога тука е да го субвенционираме тој процес, да не дозволиме тие гуми да завршуваат на депонии и нормално да го прават своето штетно влијание врз животната средина. Животната средина, граѓаните, значи сите за сите нас. Апсолутно. Но мене ме фасцинира на негативен начин моментот дека сето ова е регулирано во 2024 година. Борче, ние сме тука некаде нели генерацијски, па што се случувало низ изминативе години се прашувам, значи ако тие постојано ни биле присутни на секаде околу нас, нели гумите како отпад, веројатно и влијанието на самата животна средина го направиле всушност своето влијание на самата животна средина. Може ли да ни опишете каква состојба начекавте кога нели ги преземавте работите во своји раци и кога веќе е оформен систем кој што веќе функционира во нашата држава? Дали можеме да зборуваме во бројки за тоа колку тони отпад имате собрано на некој начин, ако тоа е правилниот израз? Апсолутно. Најпрво каква состојба затековме? Значи, управувањето со отпад во делот на пакување и на електронска опрема постои повеќе од 15 години. Од 1 јануар 24 во сила стапува Законот за дополнителни текови со отпад, кај што ги опфаќаат и гумите. Сега каква состојба начекавме? Компаниите со години генерирале отпад и меѓутоа си правеле своји мини депонии во склоп на нивните капацитети. Тоа се правните лица, додека физичките лица се снаоѓале. Дали чувале по гаражи, дали пробувале да ги стават во комуналниот отпад. Иако самиот закон и претходно што бил за управување со отпад, наложува дека не смее да се меша комуналниот отпад со други текови на отпад. Но граѓаните едноставно немаат решение. Каде да ги Вие остават, навистина така? не може да го казните или опомените ако не му дадете опција каде да го отстрани. Така да навистина имавме едно широко поле за работа и на самиот старт направивме план како да направиме најпрво да ги средиме граѓаните, а подоцна да дадеме можности на компаниите да може правилно на правилен начин да ги отстрануваат гумите, меѓутоа да завршат во правите капацитети, рециклаторски капацитети. Веднаш направивме договори со локалната самоуправа, од скопските општини, неколку скопски општини, каде што навистина имаме одлични резултати. Значи, поставивме собирни места и собирни центри, а тоа се места кои што ги обезбедува општината. Ова е низ цела Македонија? Или? Важи законот, секако важи низ цела Македонија. Но дали местата ги има низ цела Македонија? Местата ги има во неколку градови од Македонија. За само 2 години не може да покриеме целата територија секако. Но тоа е целта, верувам? Апсолутно, апсолутно. Ние ги користиме капацитетите на нашите основачи. Знаете, нашите основачи мора да бидат увозници на овие гуми и во нашето друштво се најголемите увозници, односно и ги користиме истите тие локации како собирни места. Тоа се Мотоцентар, Stop and Go, Европа гуми, Униројал и Макпетро и останатите членки што се сите кај нас. Одговорни компании кои се здружиле во специјално здружение за да може да бидат општествено одговорни, да го финансираат овој систем за да функционира. Сите тие нивни локации ние ги користиме како собирни места, поставуваме специјална опрема. Некојаш ја адаптираме, ја покриваме, ја заградуваме, некојаш специјални континери, се за правилно складирање на гумите и лесно собирање од нивните места до нашите рециклаторски капацитети. Што значи правилно складирање на гумите? Како или што понатака со гумите? Вие ќе ги соберете и видете. Не е целта да останат таму на тој простор, претпоставувам. Гумите не треба да бидат изложени на дворешни влијанија, бидејќи го менуваат составот и подоцна од неопасен отпад стануваат опасен бидејќи спуштаат токсини. Значи во специјални континери каде што нема да има допир со вода, воздух, топлина, ладно сонце и така натаму. А организиран систем за собирање е нашата мрежа на транспортери која оди од собирни места до собирни места, ги собира и ги носи во еден централен рециклажен центар, централни рециклажни капацитети каде што веќе се постапува во процесот на преработка.
Најпрво тоа значи отстранување на железото од самата гума, а подоцна и шредирање или мелење, каде што се двои во фракции текстил, гума и железо, а подоцна веќе може да се прави и крајен финален производ. Кај нас се навистина ограничени тие капацитети и за таа цел ние не сакаме да учиме од наши грешки, затоа одиме често на тие саеми, на тие средби, работни посети во саемот на Римини во Италија, во Турција и така натаму, каде што разменуваме пракси и знаења со колективни постапувачи во други земји што веќе воспоставиле функционален систем. Да, добрите примери треба да се следат. Апсолутно, нема зошто. И кој добар пример ќе го следиме, кој да речем вака подобро функционира или тоа си го има направено како држава, како систем во блискиот регион да биде функционално? Мора да напоменам дека сите имаат нешто специфично различно еден од друг. Меѓутоа тоа што ние не можеме да правиме комплетно копирање на системот на Италија или на Србија или на Турција, бидејќи треба да ги имаме во предвид спецификите и карактеристиките на нашата земја. Некоја е голема земја, некоја е помала, некоја нема капацитети, некоја има за рециклирање, така да ние ги зимаме добрите практики и пробуваме да ги имплементираме тука. До сега мислам дека имаме одлични резултати. Еве ќе дадам одличен би рекол, нескромно. Во 2024 почнавме за прв пат. Во првата година собравме 770 тони гуми. Тие ги собравме од овие... Зборуваме сега за 2024-та, така? Да. Добре. Кога практично и немавме национални цени дефинирани во законот за таа година, имавме во 25-та, ние сепак собравме 770 тони, а во 2025-та 2100 тона гуми. Сега, овие бројки што значат за граѓаните? Драстично поголема бројка во 2025-та. Три пати повеќе. На што се должи тоа? На добро организиран поставен систем. Се повеќе луѓе се заинтересираат да работат оваа работа и нормални инвестиции во правите сектори. Таа бројка од 2100 тона, минимум, над 2100 тона беше, ние наложуваат националните цели дефинирани во самиот закон. Значи, ние мораме да ги исполниме тие минимум цели, инаку би добиле негативен извештај од Министерството за животна средина, што понатаму носи до одзимање на дозвола и така натаму. Чисто илустративно сакам да кажам што значи 2100 тона гуми, бидејќи станува збор за гуми кој е специфичен облик, обем и тежина. Ако еден голем камион, шлепер, носи товар од 25 тона, гуми собира само 12 или 13 тона. Тоа значи дека минатата година имаме повеќе од 160 камиони собрано отпадни гуми, што инаку во минатото завршувале во паркови, јавни површини, депонии и така натаму. Да. Интересна проблематика и ова со бројките веројатно алудира и говори за тоа дека можеби и оваа година ќе биде уште поголем бројот, а затоа што ова се на ниво на Македонија, ама верувам дека не се вклучени баш сите сегменти, затоа што нели спомена целта е да се ширите и да функционирате во голем дел од градовите. Каква е свесноста, еве, Борче, на граѓаните? За овие 2 години вие нескромно велиш направивте многу и навистина е тоа за поздрав, заради тоа што една вака важна работа за животната средина, дури во 2024 година, сепак се регулира. Другите земји можеби тоа и претходно го имаат направено, но ете тука сме да ги следиме добрите примери и пракси. Дали каков е ставот на граѓаните? Како тие размислуваат? Затоа што верувам дека најчесто се соочувате со слични коментари кои што ги добивте и утринава во нашето студио. Каде луѓето едноставно немаат нели опција некогаш или немаат доволно познавање, значи можеби целата оваа проблематика треба помасовно да се прошири до граѓаните за да знаат дека всушност имаат опција. Така е, токму во тој убавината на поставеноста како е замислен колективниот постапувач, од средствата кои ги наплаќаме од увозниците на гуми, имаме одреден буџет согласно закон што мора да го инвестираме во подигање на јавна свест. Да, и тоа е нешто што мора да се прави. Тоа е одлично, да. Тоа е опфаќа кампањи, опфаќа работилници, обуки и така натаму. Ние за тоа користиме професионални маркетинг агенции и секоја година агенцијата ни прави истражување на граѓаните како размислуваат во однос на управувањето со отпадни гуми. Не само што добиваме бројки, добиваме и насоки во каде да се движиме.
Значи во кој дел им е најнејасно на граѓаните и што мислат дека им фали, им е потребно. Така да ги следиме мислењето на граѓаните, подигаме таа јавна свест, постојано правиме кампањи, одиме и по училишта, одиме и по градинки, правиме работилници со децата, каде што се праќа една порака за реупотреба на гумите, за подигање на јавната свест. Меѓутоа, граѓаните, она што најмногу ги интересира меѓу другото е што да правам јас со моите стари гуми. Да. Ги чуваат дома, некојаш ќе се најдат, нема да се најдат, дел од нив, и тоа го поздравувам, прават украси за во двор, љулјашки или жардинјери така натаму. Да, но извини мала дигресија, дали ако останат во дворовите и градините, бидејќи велиш под влијание на надворешни услови, тие сепак можат да бидат реално загадувачи? Дефинитивно, помеѓу 50 и 100 години се потребни за една гума се разгради, така да во услови на надворешни влијанија. Дали тоа е паметно да останат во дворовите и градините, иако вака изгледаат или интересно? Најдобро решение од кога ќе се преработи гумата, подоцна се прават производи од рециклиран материјал, а со тоа може да се украсуваат и дворови, и лудешки, и јавни површини. Бидејќи подоцна ќе збориме, се стига и до гумен гранулат, кои се прават гумени плочки, на кои се користат за површината на игралиштата. Значи тоа е веќе во моментот со реупотреба, како може, ајде, не мора подоцна, можеме сега да го споменеме кога веќе е начинот на темата. Ова е преработка, веќе е рециклирање. Значи, ако веќе одиме во процес на преработка, тоа значи собирање на гумите како прв чекор, носење во еден центар, каде што се селектираат по големина, подоцна се вади железото од нив преку едни специјални машини кои воопшто не е лесно да се направи како операција. Тоа кај нас постои, функционира или мора да се носат во друг дел од... Мора да се носат надвор од земјата, кај нас има дел до мелење. До мелење на гумата постои, меѓутоа крајен производ е навистина тешко да се направи. Каде најблиску ги носиме? Ги носите? Во Турција. Во Турција. Турција има многу напредна технологија во тој дел. Баш минатата недела бевме во работна посета, каде што можам да кажам дека остваривме средби и потпишавме еден стратешки договор 2026-2028 со една сериозно голема турска компанија која во нас гледа силен партнер на Балканот и во фази и во етапи ќе стигнеме до ова што сега го говорам дека западните земји го имаат како пракса. Да, ајде велиш, зборувавме за моментот со рециклирање или реупотреба, ако да им го подобјасниме тоа на гледачите? Реупотреба е доколку може да го искористите повторно истиот отпад за иста намена. Во случајот на гумите постои реупотреба, најчесто се прави за камионските гуми, бидејќи се многу поскапи, автомобилските се поевтини и тоа е процес на протектирање, се вика. Што значи тоа? На газниот дел. Лаички малку да ни подобјасниш? Така, на газниот дел на самата гума се сече и се става нов нагазен дел. Бидејќи се многу скапи камионските и автобуските гуми, се оди на процес на протектирање и кај нас тоа функционира во мала 2 или 3 компании го работат тоа, бидејќи сега имате можност да одберете и премиум бренд, што е навистина поскапа, меѓутоа имате можност и да одберете кинески бренд, па можеби протектирана гума на премиум бренд ќе до иста цена како нова од кинески, па луѓето имаат можност да одберат која е подобра опција. Тоа е реупотреба. Преработката е овој процес претходно што го споменавме. Да. Борче, ние зборуваме за свесноста или несвесноста на нашите граѓани, на ова наше поднебје, за рециклирањето или реупотребата со гумите. Ги споменавте училиштата и веројатно навистина е важно овие работи да се споделат кај најмладите генерации, затоа што ние им зборуваме за рециклирање и зборуваме во медиумите, знаат за основните работи кога е, да речем, отпадот во прашање, но не ваков тип на отпад. Колку сметате дека и овие информации се важни да ги знаат и на која возраст веќе е можеби добро да се информираат младите? Видете, ние конкретно младите, да речем децата во основните школи, не ни е нашата цел да ги натераме нив за нивните автомобили, они се деца, меѓутоа децата многу влијат на родителите. Така е. Понекогаш тие се нивните учители. Апсолутно, да. Значи детето веќе ја прима пораката во млади години, знае дека треба да се однесува одговорно со сите текови на отпад, вклучително и со гумата. Бидејќи сега веќе имаме што да им понудиме на граѓаните, каде е правилно да ги отстранат во соберните места, во
нивните општини, во собирните центри или во најблискиот Во секоја вулканизер. општина има, извини, Во неколку скопски општини има собирни места и собирни центри кои што даваат фантастични резултати, а освен што им дава можност на граѓаните одделно да ја отстранат гумата, да не го мешат со комуналниот отпад, на нас ни помага во обезбедување на количини за исполнување на годишните национални цели, кои се навистина високи. Ние управуваме со повеќе од 5400 тона годишно пријавени количини од увозниците кај нас, од вкупно 8.500 во целата држава. 45% е националната цел за оваа година. Кој израчунате, тоа е 2500 тона за оваа година. Тоа што е многу сериозно овдеки, сакам да го напоменам, не смееме да отидеме испод таа бројка, бидејќи би добиле негативен извештај, а тоа носи кон одзимање на дозвола од Министерство за животна средина, која не лиценцирала. Меѓутоа, другите последици се исто доста големи, затоа е многу битно секоја членка, секој основач да бира кој ќе му биде партнер како колективен постапувач, бидејќи ако не ги исполни националните цели, колективен постапувач кој сте го одбрале, не ги амнестира до одговорност. Или тоа значи таксата што сте ја платиле во колективниот и разликата ќе се ја платите во државата доколку не се исполнат овие цели. Навистина строги правила, освен што го имаме овој видлив дел на работа оперативниот, навистина посветуваме многу време и на административниот и законскиот аспект, бидејќи сме постојано под проверка материјална и финансиска ревизија, контрола од управа за животна средина, од Државен инспекторат за животна средина. Апсолутно. Ова се средства што ги плаќаат увозниците, се всушност финанси на граѓаните за да им обезбедиме почиста животна средина, побава околина за живење. Да, јас пак ќе се навратам на младите, дали овие предавања, работилници или начинот на кој што сакате да допрете до нив се исклучува во последниве 2 години откако е и системот воспоставен или и претходно се работело на тоа, и дали гледате некаков напредок во поглед на размислувањата на овие понови генерации кои што нели има тенденција да ги менуваат работите во светот? Можам да потврдам дека последните 2 години се работилниците за гуми, каде што имаме можност да ги сечеме, боиме и така натаму, има доста простор за работа со деца со гуми. Меѓутоа во минатото се правеле работилници меѓутоа за другите текови на отпад, што го поздравувам супер, навиката за селектирање отпад и селектирање отпад. Да. Без разлика за кој тек на отпад станува збор. Јас мислам дека генерално за отпад ни треба едно малку поголемо знаење за тоа какви се типови на отпад постојат и навистина што се треба да се прави со отпадот, така што секоја работа поврзана со тоа е навистина клучна и добре дојдена во поглед на подигнувањето на јавната свест. Мене ми е многу драго дека темата веќе станува навистина актуелна. Никогаш во минатото не се зборало толку за отпад, веројатно и сега тоа не е доволно, меѓутоа проблемите што ги гледаме наоколу не треба да збориме на таа тема. Понекогаш мислам дека граѓаните не се ни свесни, реално. Па да, сега кога рековте подигањето на свест дали дава резултати, јас секогаш велам не може подигање на јавна свест без регулатива, односно казни. Да. И обратно, не може казни ако немате подигање на јавна свест или информирање. Казниво било и претходно да се меша гумите со другиот комунален отпад, меѓутоа немале можност каде да го остават. Сега имаат можност каде да го отстранат, ама ако не ги информираме, нема да ги знаат тие собирни места и центри. Токму затоа користаме и оваа прилика да се распрашат во својата општина каде се наоѓаат нашите собирни места и центри, каде што бесплатно може да ги отстранат своите гуми. Зборам за граѓаните, физичките лица. Компаниите веќе имаат други обврски согласно законот. Да. Зборуваме дека најчесто завршуваат на депониите и како резултат на сето тоа, под влијание на надворешните услови или влијанија, си го прават своето. Можеме ли да потенцираме, Борче, некои факти кои што говорат на тоа колку сериозен загадувач или отпад е всушност една гума? Ти спомена, ако не се лажам, 50 до 100 години за да се разгради, така? Разгради, да. Видите, гумата спаѓа во категорија на неопасен отпад. Меѓутоа во допир со надворешни влијанија како висока температура, ниска вода, ако остане на депонија, сето ова ќе го преживее една гума. Апсолутно, таа ќе деградира и подоцна тие токсини што ги испушта гумата, природно е да отидат во почвата. Од почвата одат во подземните води, од подземните води
во надземните води и влага во синџирот за исхрана. Последиците ќе ги осеќаме сите ние и идните генерации. Иако станува збор за неопасен отпад, јас секогаш велам сите видови на отпад треба да се третираат како опасен и правилно да се управува со нив. Да, ја спомена Италија, Римини, ако не се лажам. Ја спомена Турција, колку имаме соработка со, не знам, еве Балканот, па и пошироко кога станува збор за овој тип на отпад, затоа што секогаш велиме добро да ги следиме позитивните примери од околината, за да можеме и ние тука да напредуваме во државата. Но колку често, например, имате, дали имате некаква меѓусобна поддршка, соработка, споменати она што се случуваше во Турција, но еве претходниве години, откако е системот воспоставен кај нас, со кои земји вака имаме некоја блиска соработка која што е значајна и плодна за нашето општество? Па, би ги потенцирал токму овие две земји кои навистина ни, односно партнери од овие две земји кои ни помогнаа. За нас е особено важно партнерството со нив. Они ни даваат поддршка, практично ние имаме бенефит од нив, нема толку они од нашето партнерство, меѓутоа нивното искуство од повеќе од 30 години не може да го занемариме. Оние работи што они ги пробувале како модели за успешен систем, нас ни ги даваат после 30 години искуство. Нормално треба да ги адаптираме на нашите карактеристики тука, меѓутоа нас ни спасува многу време и пари. Многу време заштедуваме, не треба да учиме, не треба да не чиним многу, да помене време, да загадиме почва и така натаму. Секоја година се одржува тој саем во Римини и ние постојано одиме таму и колективните постапувачи за гуми. Тоа е саем за што? Саем за управување со отпад. Таму има за сите текови на отпад, машини за рециклирање, за собирање, багери, камиони, шредери, опрема, генерална опрема. Се што подразбира отпад. Добро. Така, комплетна опрема линија за сите текови на отпад, меѓутоа наш интерес е да се сретнеме со колективни постапувачи и рециклатори за отпадни гуми. Тука ги пратиме новите технологии кои би можеле да бидат употребливи кај нас и еве ќе најавам една иновација што ќе биде во 2027 се надевам. Турската компанија со која ќе соработуваме има развиено софтвер кој многу ќе ни помогне кај нас, бидејќи ќе биде софтверско решение, односно паметно управување со отпад, каде што граѓаните и компаниите ќе може на специјален сајт и апликација да пријавуваат нивниот отпад или отпад што го забележале. Така ние ќе правиме оптимизација на трошоците и на рутата на камионот што ќе собира. Точно ќе знаеме во кое место колку гуми и количина имаме за собирање и колку за подобро да се организираме за поголеми количини да собереме. Така да ќе вметнеме една таква алатка, паметно управување со отпад, се надевам во наредната година и тоа е една од вредностите што ги носат овие средби кога одиме на тие работни посети. Да, а може би до крајот на оваа 2026-та, ова е само нели стартот, или првото 3 месече веќе го некаде му се наближува крајот. Верувам дека агендата, целите за оваа година веќе ги имате. Можеме ли да најавиме нешто позначајно во поглед на овој ваш сегмент, а тоа е секако управувањето со отпад? Тоа што со сигурност можам да го кажеме дека ќе се зголемат количините на собирање и рециклирање. Во 2026 имаме за цел собирање минимум 2500 тона и повеќе од 50% од таа количина да биде рециклирана. Што за разлика од лани беше 2100 тона и околу 500 тони за прв пат во Македонија рециклирана гума. Исто така, за 2026 нема, најверојатно нема да ги овие количини што ви велам преработка, нема да ги даваме во цементарите како алтернативно гориво за извоз. Цементарите што се заинтересирани за ваков тип на алтернативно гориво, најверојатно ќе ги преработуваме во крајен финален производ, во гумени предмети, плочки и така натаму. Тоа значи дека би било возможно тоа и кај нас. Да, со ова ние би го заокружиле циркуларната економија како циклус, би го затвориле кругот и навистина мислам можам да кажам дека мисијата е успешна ако успееме ова да го направиме. Да, па јас со оглед на тенденцијата која што ја имате и брзината на реализирање на работиве, се надевам и верувам дека ќе биде онака како што сте го зацртале. Борче, некаде на самиот крај, може ли да упатиш слободно ти, еве да биде тоа твое обраќање до гледачите, да им дадеш совет што да прават со старите гуми, кои што сите ги имаат? Старите гуми во секое време може да ги однесат во самиот центар вулканизер каде што ги менуваат и законот предвидува една категорија се вика систем 1 за 1, односно ако си купите 4 гуми,
мора вулканизерот или продавачот да ви ги прими вашите 4 гуми. А ако имате дополнително стари гуми, однесете ги во било кој од нашите соберни места или центри низ скопските општини. Благодарам многу за гостувањето и беше во навистина еден информативен и едукативен разговор.